идеално доколку AI се воведе кај нас, посебно во сегментот на паметни канти, кои што детектираат, да речеме, полност. Кога ќе достигнат одредено ниво на полнење, тие автоматски праќаат нотификација до, да кажеме, собирачот, кој што во тој момент ќе оди и ќе испразни, наместо да поминува еднаш неделно или во одредена рута, што па многу би го оптимизирало целиот процес на оператива. Значи, не би постоело непотребно движење или возење, испуштање на CO2 гасови. Значи, AI, односно вештачката интелигенција, би го олеснила, би го направила поевтино, би го направила попрактично целосното управување со отпад, доколку се инкорпорира и во државниот систем за управување со отпад, но и со приватниот сектор, односно приватните компании кои што се бават во отпадот, во секторот со отпад. Меѓутоа, уште поинтересен за мене е блокчејнот, бидејќи сметам дека блокчејнот е еден од најдобрите начини да се формализираат неформалните собирачи на отпад.